Brza pomoč po velete? Da, kako možeme da vi pomogneme? Ovo je vaobičajen odgovor od kol centar od Vojtnata pomoš. Го добил и 80-годишниот скопјанец Боро Теменугов. Се јавил поради силни болки во градите и грбот, но добил само телефонски совет. Они викаат од таму, не е тоа инфаркт. Вика, имаме похитни случаи, не можеме да дојдеме. Кој и како врши селекција на повиците? Лекарот кој што е на телефон проценува дали на пациентот, односно граѓанинот, му е потребна наша помош или дава соодветен совет или препорака каде треба да се јави самиот пациент. Може ли по телефон да се решава за живот и смрт? Или тоа е последица на недоволен капацитет? И најголемата потреба од зголемувањето и на техничкиот, и на кадровскиот потенцијал на итната медицинска помош е во Скопје. И треба ли итна помош на итната помош? Ова е денот кога Боро Теменугов трипати дзвонел на телефонскиот број 194. Високиот крвен притисок, неподносливата болка во градниот кош и кичмата упатувале на инфаркт. Симптомите и искуството од пред 6 години, кога доживеал еден срцев удар, го натерале да ја побара итната помош. Рече да се напиете диазепам. Се напив диазепам и рече после пола сати мора да му се смират болките. Не се смирија болките. После саат време од тоа, чекаме да помине поеќе него надму. Се јавуваме пак и околу 4 сатот, видејќи градите почна повеќе да ме стегаат. Они викаат од таму, не е тоа инфаркт, викаат, имаме похитни случаи, не можеме да дојдеме. Да знам која приватна клиника има брза помош, би можела да дојде, јас ќе се јавам. Па макар колку чинело, чинело. При трите повици докторите го советувале да се напие диазепам и апчиња за мокрење, за да го спушти притисокот. Но ништо од тоа не помогнало. Откако неговиот син се вратил од работа и ја видал критичната состојба, веднаш го однел на клиниката за кардиологија. Во кардиологија во чекалната, док чекав на ред, толку ме стегнаа градите и грбот, да доживев инфаркт тука. Не се однесвестив да паднам во чекалната, бидејќи одмам ме земаа во собата 111-ка, направива ЕКГ и одмам ме однесува на интензивна нега. Докторите му вградиле втор стент и по една недела лекување го пуштиле дома. Приказната на Теменугов беше повод да провериме дали станува збор за инцидентен случај или пракса. Итната медицинска помош во Скопје е стационирана веднаш до поликлиниката Букурешт. Тука е и централата во која стигнуваат сите телефонски повици од главниот град. Екипа број 7 има итна покана. Докторите на смена прават проценка од кој степен е повикот. Неретко се завршува со совет по телефон. Што е? Хитно? На терен се излегува само ако проценката вели дека повикот е од прв степен, што значи дека веднаш треба да се интервенира, или од втор степен, дека може да почека, но по известно време да добие помош. Дали е спремно возилото, опремата? Да, се е спремно, водиме. Точна локација за паднатиот човек? Пред главниот влез на католичка црква.
Ваквите повици за интервенција се пренасочуваат и до пунктовите во поликлиниките Јане Сандански и Чаир, во зависност од адресата на повикот. Тоа значи дека централата и двата пункта обслужуваат повеќе од 700.000 граѓани во Скопје. Слабата покриеност на теренот ја потврдува и статистиката до која стигнавме со барање за пристап до информации од јавен карактер. Во периодот од 1 до 10 октомври се регистрирани 2055 повици, од кои со теренска посета е одговорено на 903 или 44%. Повеќе од половината, 1146 повици, завршиле со совет по телефон. Со оглед на тоа колку возила имаме, мислам дека не можеме комплетно да ги задоволиме потребите, значи ние се обидуваме. Во обсек 8 до 9 возила, значи имаме на смена. Во принцип, значи гледаме каде што секаде треба да покриеме, значи се што е потребно итното, значи веднаш се покрива. И сега можам да ви кажам дека за 24 часа во просек, значи итната медицинска помош има од 100 до 120 повици. Значи тоа не е мала бројка и тоа се повици кои што се иселектирани да речам, кои што се за итна медицинска помош. Пред 3 години Министерството за здравство отвори неколку пунктови во општините и селата во околината на Скопје за итната помош да биде подостапна за граѓаните. Денес голем дел од нив не работат. Покрај Драчево, Ченто, таков е случајот и со пунктот во поликлиниката Ѓорче Петров, но и во селото Глумово во општина Сарај, каде наидовме на заклучена врата. Ова таблата е поставена само и баш за помош ките го нема. Колку време е веќе вака? Па, скоро година дена. Се удави жена, брза помош овде имамо, нема. Нема кој? Нема, затвори. Пунктовите исчезнуваат поради недостиг на кадар. Според планот, во Скопје треба да има 62 тима, но 10 доктори се на специализација, 7 користат боледување, па така се доаѓа до бројка од 45 тима, кои се поделени во 5 групи по 9 екипи во смена. Но со оглед на тоа што двајца лекари ги примаат повиците во диспетчерскиот центар, на терен функционираат по 7 тима. Ова е далеку под европскиот просек, признава директорот на јавната здравствена установа Скопје, Злате Мехмедович. Од една страна, го задржавме кадровскиот потенцијал на итната медицинска помош. Од друга страна, изгубивме надавање квалитетна специјалистичка вонболничка здравствена заштита во специјалистичко-консултативната служба на здравствен дом Скопје. Значи, ако збориме само за она колку треба пер капита да има екипи на итната медицинска помош, законски би требало да има 15 екипи за она население кој што имаме со цензус од 2002 година. Покрај кадровската, лоша и техничката страна. Во моментот, итната помош во Скопје располага со 10 возила од 2012 година. Речи си сите амортизирани. Наскоро ќе добие 6 нови возила, од вкупно 12 што во саботата ги набави Министерството за здравство. Очекуваме и чешка донација на возила, така да во перспектива очекуваме да добиеме негдека 12 до 13 возила, кои што во целоски ги заменат старите амортизирани возила, некои од нив имаат и над 250.000 километри, и со кои што ќе можеме веројатно да имаме намалување на трошоците. Министерот за здравство Венко Филипче неодамна распиша повик за изработка на студија, која треба да одговори на дилемата. Дали итната помош ќе функционира подобро според моделот на јавно-приватно партнерство? Додека се чека анализата, слабостите ќе останат, а случаите како оној на Боро Теменугов ќе се повторуваат. Тој е сега во стабилна состојба, но не може да го заборави горчливото искуство со итната помош, по миговите кога животот му висел на конец. Па да нема да ми треба брза помош, оти нема да дојдат. Никој не ше.